Па добро, мислам дека имаше некои супер идеи, сите беа прилично мотивирани да создадат нешто. Мене нешто што ме фасцинира и што е малку некогаш тешко е, многу од нив, моментот кога дојдоа тука и после комуникација со сите ментори, ги сменаја нивните идеи, бизнис модели, плановите, што е, мислам, прав избор, заради што треба сепак да има некој бизнис план и како може да изградат некој бизнис. И мислам дека имаше некои солидни презентации, се надевам дека ќе продолжат сите тие да работат на нивните идеи, да создадат, како што рекоа многу од нив, нешто што првично би функционирало во нашата земја, па после би оделе надвор негде. Да, па мислам, една од главните работи е целиот тој аспект на комуникација со други луѓе, тој некој нетворкинг од различни домени, од бизнис, тек, финансиски домени. Мислам дека сето тоа е главната цел на вакви настани, а нормално и успех за многу од тие што ги презентира, тимовите што ги презентираа идеите.